Ваучерите за туризам може да се користат најдоцна до 30. ноември 2021 година во домашните туристички капацитети кои што се пријавија на јавниот повик на Министерството за економија. Министерството за економија обезбеди дополнителни 23 милиони динари за ваучери за туризам од 12 000 динари за лица со ниски приходи кои што аплицираа на јавниот повик. Со ребалансот на буџетот за 2021 година, обезбедени се дополнителни средства за ваучери за туризам, со што над 3500 граѓани со ниски приходи ова година ќе може да летуваат во домашните туристички капацитети, информира министерот за економија Крешник Бектеши. Според Бектеши, досега се издадени 1250 ваучери од 12 000 динари за туризам во вредност од 15 милиони динари, колку што беа предвидени во програмата за домашен туризам за работници со ниски приходи. На сите граѓани што аплицирале и што ги исполнуваат условите за добивање ваучер за домашен туризам, ќе им бидат врачени во текот на наредната недела. Ваучерите за туризам може да се користат најдоцна до 30. ноември 2021 година во домашните туристички капацитети, кои што се пријавија на јавниот повик на Министерството за економија. Подршката на туристичкиот сектор е наш приоритет, вели Бектеши. Според јавниот повик, потврда ваучер за користење на средства за организиран одмор на работници со ниски приходи може да добијат сите граѓани чии месечни примања во семејството не го надминуваат нето износот од 30.000 денари и кои аплицираа на јавниот повик кој беше објавен на 8. јуни 2021 година.